Израелската компанија REE Automotive се запиша во историјата како творец на првото возило во светот во кој сите механички команди се заменети со електронски. Додека другите производители застанаа во прототипна фаза на своите решенија, тие успеа да добијат хомологација за американските патишта. Производството, кое покрај во Велика Британија е организирано и во Тексас, сѐ уште не е започнато, а од компанијата велат дека веќе имаат продадено околу 150 возила. Тие се базирани на сосема рамна платформа со тркала изведени како независни модули во кои е интегриран целиот погонски склоп: електромоторот, системот за управување, ослонувањето, сопирачките и контролната електроника. Со тоа се обезбедени голема функционалност и модуларност на возилата, кои се замислени во четири основни изведби. И покрај недостатокот на физички врски меѓу компонентите, производителот гарантира за безбедноста, што всушност и беше потврдено од страна на американските регулаторни тела. Цената не се споменува, но може да се наслути од најавите дека за ваков тип електрични возила во Америка може да се добијат субвенции и поволни кредити во висина до 100.000 долари.